Словетот за оценка на обвинителен акт, иако ги имаше овие податоци, и за тоа дека е странско лице кое што не може воопшто да вештачи, и за истечените лиценци, нема ниту еден ред, ниту еден збор дека тоа го прифати или одбива. Едноставно, одат со еден паушален израз дека се ќе се одлучува во на главната расправа. Затоа и се поставува овој предлог сега. Проблемот е во тоа што во оној момент кога обвинителството ќе достави известување за завршена истрага, не може повеќе да превземе ниту едно истражно действие, затоа што тој додека сметал дека има потреба, ја води истрагата. Самиот одлучува кога ја затвара. Ја затвори и после тоа постапува. Дури и по поднесениот приговор комуницира. И денеска добиваме податоци за некои бројки, за некои износи, немали, кои што се внесуваат. Без оглед на се, ова вештачење нема никаков податок за работи кои што се наплатени, а не се извршени. Ниту пак има во други делови кои што би требало да бидат за едно вакво обвинение. Токму затоа и може би е странскиот правен субјект избран за да биде диригиран, а како сметале дека тоа смее да помине пред нашите органи и да се прифати, тоа ќе видиме со одлуките на судови.